Микрофонов, ево го. Ам немам снимка. Микрофонов е во Злате. Злате, држи го. Со службениот автомобил Шкода, утринава Рамиз Мерко насмеан се појави на своето работно место. Се обидовме да стапиме во контакт со него, но не сакаше да не прими во неговата канцеларија. Вработените во неговата администрација велат дека немаат овластувања да зборуваат во негово име. Рамиз Мерко ќе зборувал во оној момент кога тој ќе почувствувал потреба да каже што има. Бидејќи Мерко три дена не одговара на повиците, откако влезе во општинската зграда, се обидовме уште еднаш да стигнеме до него. При влез во општината никој не не спречи, се додека не се качивме на катот каде што е неговата канцеларија. Ам ти не најави. Ти не најави? Ако не, една секунда има тој што дојде. Зафатено. Зафатено? Вработените велат дека Мерко и изминатите два дена доаѓал на работа, но не примал странки. Тоа што Мерко се најде на црната листа на САД поради корупција и мешање во судски процеси, за повеќето стружани не е изненадување. Баш така треба. Повеќе коментари немам потреба да давам. Заслужено. Смета дека треба сам да си поднесе оставка? Нормално дека треба да си поднесе. После сите криминали што ги има направено, треба да си поднесе. Ние за лошо Мерко не го знаеме. Како заслужил таке. Спијат нашиве функционери овдека. Судот е за нигдека. И таке гледано, не требит Америка, нашиве овдека требаше теа порано да би теа, да се откријат. Мора да поднесет оставка. Друго нема. Ве изненади тоа што го ставија на црна листа или не, бидејќи имаше го... Ние, нас овде ништо немој да не изненади. Овој народ. Тие толку е навлезена криминал. Инаку, ова е четврт градоначалнички мандат на Мерко. Во претходните три против него беа поднесени 14 кривични пријави, но само еден предмет е процесуиран во Струшкиот основен суд. Во 2018 година пак со пари од општината за сума од 66.000 евра Мерко купи автомобил Ауди А6 и четири Шкоди во вкупна вредност од 114.000 евра. Антикорупциска во 2019 година поднесе иницијатива за кривично гонење на Мерко, за да се утврди дали тој незаконски трошел државни средства спротивно на јавниот интерес и на законите. Дека јавашлукот на Мерко нема крај, говорат и извештаите, според кои за период од 2018 до 2021 за репрезентација Мерко потрошил вкупно 139.296 евра.